биде вечна, името да ни биде вечно, ние да бидеме вечно, Македонци да сме вечно. Кој ја загрозува вечноста на името Македонија? Се знае кој е, домашните предавници. Кои се домашни предавници? Заев, Зајко, кој е домашен предавник? Што прави според вас еве за да ја оправда таа титула која што му ја дават? Што прави? Па мислам, ако вие не знаете што прави, не распродава, каде оди шета, ништо не прави, економијата ни е нула. Еве да гледам едно. Економијата ни е нула. Све што беше пропадна. Да го одбраниме името на државата, тоа ни е најбитно, да. Кого да го одбраните? Па еве, од сите страни сме, сакаат да се смени, нели, името. Ние не даваме, затоа што од секогаш сме Македонци од дедо, прадедо, така да. Не ги поддржувате преговорите со Грција во Обединетите? Па во секој случај поддржуваме преговори, али преговори на, нели, на исто ниво, а не секогаш да се дава, нели, да се, така тоа се. Не, не сакам ни да разговарам. За да не се смени името на Република Македонија и да остане такво какво што е сега. Што очекувате понатаму, како ќе се развива процесот? Па како ќе се развива процесот? Не знам, само можам да кажам дека се надевам дека нема да се смени. Се знае да против промена на име, против договор за Бугарија и против закон за јазици. Каков треба да биде односот на диаспората за ова прашање? До сега е супер. Еве се виде, денеска, ама телевизиите не даваат. Зошто не даваат? Е, тоа не знам тоа да одговорам. Зошто не даваат, не знам. Како очекувате понатаму да се развива политичкиот процес? Па сакаме оставка, па ќе видиме. Чива? На влада. Зошто на? Македонија. Македонија, ништо друго. Зошто токму сега овој протест? Што мислите? Можеби требаше порано, бидејќи Македонија речиси три децении веќе разговара за. Да, така е, меѓутоа се надевавме дека ќе биде подобро. Каква е позицијата на Македонија според вас во рамки на преговорите? Нашите претставници премногу го даваат правото на народот за самоопределување. Да нема промена на името и за двојазичноста. Јас не сум за двојазичност во Република Македонија, пошто мислам дека албанското население во доволни рамки има двојазичност. Поготово ако го земеме западниот дел на Република Македонија, тој е целиот албански. Едно име имаме, во душата го носиме, Македонија, точка.